Добар ден, почитувани. Претстои на новата Телма амбуланта. Петочното издание го реализираме во соработка со Клиничката болница Жан Митрев. Дали знаевте дека седењето долги часови пред компјутер или наведнатата глава над мобилниот телефон може да создадат сериозен стрес врз вратот и рбетот? Како физичката неактивност, неправилното држење на телото или пак интензивниот спорт влијаат на рбетниот столб? Кои се најчестите причини за болка во грбот кај спортистите? За современите методи на третман на болки во грбот, но и за важноста од правилната техника при вежбањето, зборуваме со доктор Михаел Таушанов, неврохирург. Останете на Телма. За болките во грбот поради физичката неактивност, но и проблемите со рбетот кај спортски активните лица, денеска зборуваме со доктор Михаел Таушанов, неврохирург во Клиничката болница Жан Митрев. Добар ден. Добар ден. Добре дојдовте. Мило ми е што сум повторно овдека. Денеска имаме едно издание кое што ќе изобилува со корисни совети и препораки до нашите гледачи. Еве, на почеток појаснете до што најчесто доведува физичката неактивност кога станува збор за рбетниот столб, кои се оние првични промени на рбетот што можете да ги забележите кај луѓето со долгогодишен седечки стил на живот? Така. Прво што знаеме да живееме сега во модерно време, каде што голем дел од професиите се во седечка позиција пред компјутер, особено кај младата популација кои што се финкаши или IT инженери кои што седат постојано. Имаат склоност поради позицијата на седење да се појавуваат слабост во вратната регија и во рамењата, затоа што не се секогаш исправени, туку знаат да се олабават, да биде полека со позади на грбот да прилинат, без при тоа да имаат потпора правилна на задниот дел од грбот. Односно, не ги користат сите тие ортопедски столици за потпора. Секундарно на тоа, поради неправилното седење, доаѓа до болка во вратната мускулатура и тие вратни мускули со текот на времето почнуваат да се воспалуваат. Поради нивното воспалување, телото зазема некоја неприродна позиција со цел да надокнади, за да може да се издржи секојдневната работа. Хронично подолго време, како што се седи во неправилна позиција, без при тоа ако нема физичка активност, доаѓа до слабост на некоја мускулатура, воспалување на другите мускули и секундарно се јавуваат тие болки, може и главоболки да се појават, во ретки случаеви знае и дури зуење во ушите. Значи, тинитус може да се појави. И тинитус може да се појави, иако е релативно многу поретко од болката во вратот и главоболката. Колку сериозен е тој синдром, така наречен tech neck, односно технолошки врат, и колку килограми оптоварување чувствува вратот при различни степени на наведнување? Да, зависно колку степени ќе се наведне вратот, дали е 15 степени или 30 степени, се иде два до три пати повеќе може да осети болка, да се префрла на мускулатурите позади, на вратната мускулатура. Така, главата, вели, во неутрална положба тежи околу 5 килограми, но ако ја наведнеме под агол од 15 степени, тежината што ја чувствува вратот се зголемува на околу 12 килограми. Блиску на 30 степени веќе станува околу 18 килограми, а на 60 степени дури 27. Значи, зборуваме за сериозно оптоварување на вратот. Што тоа значи за пршлените, за дисковите, за мускулите? Може тука да се јави дискус хернија, на пример? Дефинитивно може да се јави. И тоа доаѓа секундарно на првично мускулите ќе пробаат да надокнадат, односно да затегаат колку што можат, меѓутоа со тек на времето самата таа позиција нема да може да веќе компензаторно да биде и при некоја малце понагло движење, тие дискуси кои што се наоѓаат помеѓу што се меки, ќе се излеат и ќе почнат да притискаат, затоа што самото излевање на дискусот, односно дискус хернија, како што е името, притиска на нервите кои што излегуваат. И се јавува секундарно на тоа, ќе се јави и болката, затегање, трнење во прстите на рацете, како мрави, и луѓето обично кога доаѓаат и на преглед се жалат како: „Докторе, болката ми е во десната рака, во овие три прста или во рамото“, и потоа со прегледи и со добро земена анамнеза доаѓаме дека уствари болките потекнуваат од вратот, иако во тој момент може болката во вратот да не биде толку доминантна. Како советувате да се држи мобилниот телефон за да се избегне сето ова? Денешно време може со, како ги вика, wireless, тие што ги имаме слушалки без конекција, каде што нема веќе толку потреба да биде вака главата наведната. И единствено на тој начин би можел да посоветувам или ако може да се избегнува колку е може помалку да биде, да има А додека скроламе на телефонот и вака сме наведнати, претпоставам треба да се подигне. Треба да се подигне телефонот дефинитивно и ако некој од тие, и таа самата е лоша навика која што за жал повеќето ја правиме, која што денешно време тоа што додека гледаме рилови, додека сакаме да видиме дали има некоја нова интересна работа, ништо од тоа нема да ни избега, може да почекаме со пократко седење на телефон и повеќе уживање во животот, да не се фокусираме на некои беззначајни работи. Знаеме дека и телесната тежина исто така има влијание врз рбетот. Со секој килограм се зголемува ризикот од некаков проблем. Но што ако качиме 5 или 10 килограми повеќе од нормалното? Како што спомнавте преска за вратната регија, каде што ако главата се наведнува за 15 степени, два пати скоро се зголемува болката во цервикалната регија на три пати, на 30 степени до три пати. Сличната работа ќе биде и со килажата. Секој килограм кој што го добиваме повеќе од што е пропорционално по body mass индексот, се претставува околу 4 до 5 килограми повеќе, односно ако хипотетички сме зголемени на 5 килограми телесна тежина, што гледаме во абдоменот, околу 20 килограми би чувствувало тоа болка во кичмата, на оптерување на кичмата. Значи, оптоварувањето во кичмата исто така расте и се создаваат проблеми. Да. Дали ќе чувствуваат болка дури и некои што се спортски активни доколку качиле некој килограм плюс? Ако е луѓето кои се спортски активни, не ја осеќаат толку таа болка во кажувањето на тежината, поради тоа што они имаат доста развиена мускулатура, која што им овозможува да надокнади. И поради тоа и ние, кога доаѓаат на преглед пациенти кои што имаат болки, меѓутоа самото по себе не личи дека е за оперативно лекување, даваме совет да се прават вежби за јакнување на грбната мускулатура, особено во балниот дел на кичмата, тоа е задниот дел на кичмата. Кај крстот. Кај крстот, да, или по англиски да се прават вежби за јакнување на корот, значи на абдоминалните мускули и на криличните мускули, со цел да се добие таа база која што ќе овозможува на целото тело да функционира, да биде цврсто, да нема изместување од централната оска. Значи, слабата стомачна мускулатура исто така ќе доведе до болки во грбот. Дефинитивно, тоа целото тело е целина. Не е како посебен систем едно друго. Сите работи си функционираат заедно. Така. Значи, погубна комбинација би била физичка неактивност и покачена телесна тежина. Многу поголема веројатност да се создадат проблеми со рбетот и да се почувствуваат болки. Е сега, физичката активност е потребна за здравјето на рбетот, но постојат ли спортови што го штитат рбетниот столб и спортови кои што можат да го преоптоварат? Има разлика. Прво да почнеме спортовите кои што најмалку, кои што се најпријатни за рбетниот столб и кои што најмалку му пречат. Тука би било пливањето. Особено грбното пливање, затоа што е во вода, има некоја потпора и самата енергија која што се пренесува на грбниот столб не може да донесе до повреда. Или многу ретко би можела да дојде. Бидејќи тие што имаат проблем со вратот понекогаш се жалат дека пливањето им создава дополнителна болка, доколку не е грбно. Па заради тоа искам дека спомнавме, значи, дека грбно пливање, дека е, да. Меѓутоа, и со аналгетска терапија, со пливање може да се појачаат мускулите кои што се не само од задната мускулатура, туку и грбот што е горниот дел на мускулатурата, кај што е цервикалниот дел, торакалниот дел на мускулатурата, и со тек на време и таа болка би се намалила. За разлика каде што е со најблагодарно, исто тука и пилатесот и йогата се во ред каде што нема можност за повреда. Спортските активности кои што се популарни како фудбалот, кошарката, каде што има и контакт физички, каде што може да се повредат и без самите играчи се честа појава. Кај нив работата, самата енергија која што се става во наглите движења, во, и викаме сец, како со цела енергија ќе проба да застане, да продолжи. И во тој момент се појавува се најчесто се тие изместувања каде што дискусите излегуваат или има повреда на кичмата, па воспалување на кичмата. И нормално или во ракометот каде што се постојано имаме удари за време на утакмицата на работниот стол. Вие сте доктори на македонската кошаркарска репрезентација. Репрезентација од август месец, така, сениорската, да. Е, сега во кошарката има многу скокови, ротациски движења, потоа приземјувања кои што може да бидат незгодни. Дали се јавуваат често проблеми со грбетот кај кошаркарите? И на кои делови од грбот најчесто страдаат? Кај кошаркарите, со искуството сега што сум го имал, највеќе страда долниот дел од грбетот, лумбалниот, поради доскоковите, затоа што, како сте ги гледале сигурно утакмиците на кошарка, се крвнички се тепаат таму, и свака им част што успеваат да издржат таква утакмица каде што се гледа за секоја топка, за секој поен, дава до крај остануваат. И при овие утакмици, овие натпревари се случува да има силни удари, да при доскок да се појавуваат, да има болка и на последната утакмица мислам дека еден од кошаркарите дури беше префрлен преку друг играч, значи пат од метро и пол на грбет, меѓутоа без никакви последици, затоа што си поради тоа што имаат јака мускулатура која им овозможува да ги апсорбираат сите тие повреди. Но се јавуваат, може се да се јавуваат и повеќето е што тие се акумулираат и во еден момент кога веќе телото не може да се адаптира или да, тогаш доаѓа кај нас, да, нема веќе компензаторните механизми, е тогаш ќе дојдат кај нас на преглед. Дали интензивните тренинзи може да доведат до болка во грбот и до некакви повреди на грбетот? Се разбира, затоа што при тренинзи мускулните влакна се кинати, со тек на, и потоа се создаваат нови мускулни влакна кои што ги прават мускулатурата појака, односно се изградуваат. При постојано вежбање, при голем напон без претходен добар одмор, е телото склоно на повреда првично и втората работа е што нема доволно време да се одмори мускулатурата со цел да биде во својата топ форма. И ако еден ден хипотетички некој играч успева да тренира на многу високо ниво, утредента не мора да значи дека ќе би го можел и на истиот тренинг да го постигнува. Ако одмори вториот ден за нијанса послабо да биде, третиот ден може да помине и на нови величини, на уште поголеми тренинзи, затоа што му дал доволно време на телото да се одмори и да може да ја продолжи работата. Меѓутоа се разбира, за тоа имаме тренери, професори од ДИВ се тука исто дел од нашиот кошаркарски тим кои што си ја знаат таа работа за нијанса подобро како треба тренинзите да се тераат. А кога станува збор за луѓето што рекреативно тренираат, кои грешки најчесто ги прават? Бидејќи сега често можеме да видиме како џогираат, креваат тегови во теретани. Дали неправилната техника може да го оптовари грбетот, слично како интензивниот тренинг? Да, ова е затоа што ја лично идам исто во теретана и ги гледам помладите луѓе што се тука околу, како средношколци или почеток на средно, на факултет, кои форсираат со големи тежини, меѓутоа неправилно држење на телото. И се случува, знам да ги опоменам, затоа што се прават асиметрични вежби, како на пример, ако треба да биде за гради, они ќе се искриват целосно вака нешто, како да биде за поголема тежина. И во тој случај самото вежбање станува веќе контрапродуктивно, затоа што не се вежбаат правилно мускулатурите, не е правилна позиција на ребетниот столб и се доведува или до повреда, или до поголема повреда. Да, понекогаш по вежбањето велат ме боли рбетот, тоа е прв знак дека всушност неправилно се вежбало техниката. Обично тие што ќе се појават со, во последните неколку месеци имавме брана помлади пациенти кои што, за жал, завршија на оперативно лекување поради неправилно вежбање или вежбање со поголема тежина, кои што одма после вежбањето може да не осетат болката, туку ден-два после тоа, од кога телото ќе се олади, кога веќе ќе се почувствува таа болка. И болката обично кај нив почиња со болка во грбот, иде до низ нозете, почиња трнење во нозете, како мрави, едвај да газат и секундарно на тоа пробуваат и некоја позиција да зафатат која што не е природна, со цел да можат да се енергијата, да, и да си помогнат енергијата да се распореди повеќе на здравата нога, каде што не произлегува, нема протрузија на дискот. И тоа обично, значи, излегува дискот. Протрузија дискот. Да, обично кај млади луѓе, сега ви кажувам, како околу 25, 26, 27 години, така имавме некој бран на пациенти кои што Значи, внимателно и претпазливо при вежбањето, со добра техника, да не се претерува со тежина, правилни движења. Најбитно е правата тежина, правото седење, правото изведување на вежбите, затоа што тежината ќе си дојде сама по себе, како што ќе се јакне мускулатурата, така ќе може и повеќе и поголема тежина да се крева. Се почесто се советува и повозрасните лица да работат со тежина. Тие веќе имаат дел од нив дегенеративни промени на рбетот. Добро. Каков пристап кај нив препорачувате? За да не се повредат? Да не се повредат, така е. Би било пожелно за почеток да си има стручни лица кои што се тренери, кои што имаат да нагледуваат и да работат со нив еден на еден, да може да ги пратат у секое движење, да ја научат техниката како е за правилно вежбање, со цел да нема последици поголеми, затоа што кај нив помала енергија е доволна и неправилно движење да има полоши повреди. Да, последици по нивното тело. Меѓутоа, се препорачува да бидат активни, затоа што со секоја физичка активност се зајакнува мускулатурата и со тоа им се подобрува и квалитетот на живот. Ќе ги вклучиме и гледачите од овој момент да поставуваат прашања во денешната Телма амбуланта, почитувани, емисијата Контактно од овој момент. Ние продолжуваме понатаму, дали може една обична повреда на коленото да доведе до проблеми со рбетот? Еве сега пример со спортист кој што го повредил коленото, па потоа штеди таа нога, се јавува некоја асиметрија, се движи неправилно, ќе се јави ли дополнителен стрес на рбетот? Истото тоа важи за некој што си го повредил коленото, кој што не е спортски активен? Се разбира, затоа што од проблем со рбетот. Телото е целина, може да биде и коленото, може да биде и скочниот зглоб, понатаму што таа биомеханика која што е како целост која што се гледа, ако една оска е нарушена, другата ќе пробува да компензира. И при тоа компензирање сепак не е во здрава состојба или во правилна состојба, поради која што се појавува секундарно и болките во рбетниот столб. Кај нас, конкретно, еве, ако збориме сега за повредите на коленото, има убава метода која што се користи, тоа е ПРП, односно plasma rich protein, каде што со сопствена крв се центрифугира и се аплицира во коленото и овозможува заздравување. Ако има некоја почетна лезија, да речеме, менискус, тоа го прават ортопеди, травматолозите, меѓутоа тоа соработуваме со нив како една целина сме и екипа и го гледаме целото тело како целина. Холистички, да, без да има посебно. А што е со проблемите со стапалата? Ако се рамни, ако има болка во петицата? Ако се случуваат тие повреди, прво се прави преглед кај нас, каде што ние го диагностицираме таа патологија. И обично имаме прашање дали од кога деца било или сега како повозрасни сме ја приметиле, дали претходно немало мака. Најубаво е да се направат компјутерски изработени вошки, кои што се овозможуваат да има стабилност и кај што точно се гледа колку е разликата или колку едната нога е пократка од другата, колку има изместување, со цел да може да се коригира. И секундарно на тоа ќе се коригира и проблемот во рбетот и ќе се избегнуваат понатаму проблемите кои што би настанале. А дали е важно какви патики носиме при движење или пак при спортување? При спортување особено е важно, затоа што ако се со малце помека подлога или се пониски, овозможува да биде попријатно да апсорбираат импакт, односно висока енергија која што би имале при доскок. Колку повисок доскок имаме или ако продолжено се трча, да ја апсорбира таа енергија, за да не се пренесува преку стапалата, колената и секундарно низ хребетниот столб. Значи, изборот на чевли директно е поврзан со болката во грбот? Не, може да биде, меѓутоа повеќе како превентива да се заштити грбот. Така. Многу родители веруваат дека сколиозата кај нивното дете може да се реши, да се подобри со спортување. Дали е тоа точно, дали секој спорт доведува до подобрување на сколиозата? Има ли некои спортски активности што може да го влошат искривувањето? Се разбира дека може да се подобри со спортување, меѓутоа првично кога доаѓаат пациентите се прави тоа рентген панорамско снимање, кажуваме, каде што се мери Коб енгел, односно колку има изместување, кое е ниво на сколиоза и врз основа на тоа се даваат препораки. Повторно тука, ако е мало изместувањето, се почнува со пливање, меѓутоа ако е поголемо, може ќе треба да се носат тие имобилизатори, бреслет што ги кажуваме, за хребетниот столб. Значи, не секогаш без консултација со доктор, без преглед, да се на слепо почнување било која физичка активност и без надзор може да биде контрапродуктивна. Има нешто што не советувате од физичка активност кај деца со сколиоза? Додека се во развој, самите кикбокс или некои high energy спортови каде што може да допринесе повеќе, дури каде што има асиметрија, би можело и тенисот дури во некои моменти да биде, тоа што повеќе се користи едната рака, може да допринесе за влошување на сколиозата. Ќе вклучиме гледач. Во продолжение на денешната Телма амбуланта ќе го проследиме прашањето на првиот гледач. Добар ден. Добар ден. Ало, добар ден. Повелете, во програма сте. Се јавуваме од внатрешноста на градот Прилеп. Така. Поздрав до почитуваниот доктор и поздрав до целото студио. Благодарам. Видете, се соочувам со болки во вратот и би го прашал почитуваниот доктор, дали може од болките во вратот, оти имам спондилози цервикалис како шилци во вратот, да се јави вертиго, тоест вртоглавица, во пределот на очите и кај слепочницата. Толку ми е, тоа ми е прашањето. Така, дали може да се јави вртоглавица поради тој проблем што го имате со хрбетниот столб? Докторе, повелете. Прво, убаво прашање, поздрав и до Прилеп. Самата, како што спомнавме на почетокот, се појавуваат, има пациенти кои што вратната спондилоза, проблемите со вратот да постават вртоглавица може, меѓутоа би било пожелно и претходно да се испитат и некои други работи, со кардиолози да немате вие проблеми со крвниот притисок. И нормално, најзлатен стандард за 100% да бидеме сигурни дека не се прави некој пропуст, би било пожелно ако да дојдете да ве прегледам и ако ги имате снимките порано направени каде што е дијагностицирано кај вас, да ја потврдиме дијагнозата и врз основа на тоа и да ви дадеме правилно лекување со цел да не ги чувствувате тие вртоглавици повеќе. Ајде да го слушнеме и следниот гледач во денешната емисија. Добар ден. Добар ден. Во програма сте, повелете. Сакам да ве поздравам вас и докторот. Благодарам. Јас сум гледачка на вашата емисија редовна. Баш ми е драго. Од Скопје сум, возрасна жена на 77 години. Така. Работата ми беше со седење претежно, како што кажа докторот. Меѓутоа, откако отидов во пензија во 2012 година, јас почнав да се движам секој ден од 5 до 7 километри пешаче. И на одмор пливав. Супер. Меѓутоа, последните две години почнав да осеќам болки во половината. И па и покрај тие болки, упорно пешачев, дури и се качував до Калето горе кај Музејот на современа уметност, се враќав, значи ги вршев сите активности. Меѓутоа, ова лето забележав дека многу побавно се движам и многу потешко се движам. Побарав од матичната упат за ренген и сега ќе ви ја прочитам дијагнозата од ренген. Ајде. Локализирана кифоза Т12 Л1, понагласена дистална торакална лумбална девијација во десно, умерена спондилоартрозни промени во дегенеративни дискална болест и редукција на ИВ просторите со вакуум феномен на дискусот Л2 П3, калцификати на зидот на АБД аорта и место на бифуркацијата. Е, сега, кога ја добив оваа дијагноза, побарав од матичната докторка да ме упати на ортопед, меѓутоа немаше термин и таа ми советуваше да почнам со физикална терапија. Почнав со физикална терапија и после петтата терапија, мене ногата лева тотално ми се укочи, не можев да се движам повеќе. Физиотерапевтот не ја прекина терапијата, рече дека тоа е реакција од терапијата. И 10-те терапии ги поминав. Меѓутоа, болката во ногата остана неподнослива и ево веќе трета недела не можам да се движам со левата нога. Така. Матичната ме испрати во центарот Мајчин дом за локализирање на болка, центар за болка, каде 10 дена примав инфузна терапија со аналгетици. Сега, кој тип на аналгетици, да не одземам Така, значи, но и понатаму си го имате проблемот и сега сакате да најдете начин тоа да се реши. И сега, последно, денеска ме испише од центарот за болка и докторката ме упати, рече, треба да одиш на неврохирург и на ортопед. Така. Гостинот е неврохирург, од аспект на неврохирургија тој ќе даде одговор на вашето прашање за вашиот проблем. Ви благодарам за вклучувањето и што го споделивте вашиот проблем во емисија. Што би советувале, докторе? На прво, браво, импресивно е така на 77 години што сте толку физички активни и да, жал ми е само што слушам дека и да сте имале од пред некој месец ситуација каде што тоа почнува да ви се ограничува. Најзлатен стандард за ваква патологија првично би кажал да се направи еден магнет на ребетниот столб на лумбосакралниот хрбет со цел да се има точна дијагноза. Најверојатно се работи за некоја протрузија на дискот која што ви ја притиска левата нога. Кај мене може да дојдете на консултација, на контрола од понеделник, да се видиме со тие снимки и се што имате направено и понатаму да пробаме да ви помогнеме, затоа што ако имате примерно инфузиона терапија, болките не се смируваат, треба да го откриеме проблемот и да пробаме да го решиме. Ќе проговориме во текот на емисијата и за современите начини на решавање на болката во ребетот. Само уште неколку подпрашања кои што се однесуваат на децата и на физичката активност, бидејќи тинеџерите и младите лица воопшто понекогаш интензивно спортуваат. Дали тоа кај нив може да претставува проблем? Доколку, бидејќи кај возрасните спортисти, интензивниот тренинг може да доведе до проблем со ребетот, што тоа пак значи за детскиот ребет кој што е во фаза на развој? Се додека не се ставаат големи тежини, нема да има проблем. И дури се препорачува да вежба, да се физички активни. Затоа што мускулатурата се зајакнува, овозможуваат здрав развој и најбитно цен во повеќето која физички активности се социализираат, односно не се цело време пред компјутерите, не се сами, како не се изолирани. А проблемот е кога се форсира прекомерно, а уште самиот раст и развој не е завршен и во тој момент може да биде со контраиндициран. И затоа повторно и повторно ќе се повторам себе си дека пожелно е да има некој тренер или човек кој што ги надгледува тие вежбања, за да сепак младите луѓе знаат да се занесат, знаат да земат поголема тежина од што можат и при тоа се повредат. Кога ќе се јави кај вас некое лице кое што спортува рекреативно или професионално, сеедно, со болки во грбот, како се проценува? Дали е тоа резултат на замор, на преоптовареност на грбот или пак се работи за некој посериозен проблем? Првично правиме детален преглед, значи се прегледува целото тело, не само местото каде што го боли, каде што се жали пациентот или пациентката, туку се гледаат како целина. И се гледаат и нозете, се гледа и вратот, се гледаат и рацете. И врз основа на тоа може да дојде што некогаш болката може да биде отстранена на едно место, а да потекнува од сосема друга регија. Знаеме потоа да, освен прегледот, ако требаат испитувањата да се направат во лаборатории, снимање ако е потребно ќе се направи и имаме целосна слика од сите аспекти, врз основа на таа слика го даваме правото решение за индивидуата. А има ли некои специфични симптоми кои што укажуваат дека е, да речеме, притиснат некој нерв? Најчесто, како што се јави пациентот со болката како трнење, каде што ви почнува да ви трне ногата, како мрави, како струја, како тоа е најизразено, најчудно, тоа иде обично или до стапалото, а некогаш знае да ги фати и прстите. Има чувство секогаш дека нешто им трне. Затоа што самиот нерв што ги спроведува почиња да е притиснат. И секогаш за операциите не се за болката, која ќе кажеме ние оперираме, не оперираме за болка, оперираме со цел да го зачуваме нервот, затоа што ако изумре нервот, потоа и да биде операцијата нема да има поента. Кои се современите методи за решавање на ваквите проблеми? Во денешно време, после севкупниот преглед, има можност да се даде со терапија аналгетска и кортико, која што ги намалува симптомите и која што значајно помага. Меѓутоа, имаме можност со колегите од радиологија, кои што под КТ навигација се боцка кортико во коренот на нервот и голем дел од пациентите се задоволни и долго време нивната симптоматологија се намалува или во некои случаи дури исчезнува, дури после може година две, ако им се повтори, да се вратат. Меѓутоа, дефинитивно, тоа е понова метода која што има добар резултат и убавината на таа метода е што ни функционира и како дијагностичко средство. Самото тоа подобрување ни укажува дека и понатаму ако има потреба или ако се влоши состојбата и ако неизбежно е оперативниот третман, дека ќе има подобрување постојано. Аха, доколку со овој третман се повлечат симптомите, тоа е или ако се намалат, така. Позитивен дека од таму е маката и дека понатаму би било уште подобро. Ајде да го слушнеме и следното прашање од гледач. Добар ден. Ало? Добар ден, повелете, во програма сте. Добар ден. Поздрав до вас и до докторот. Ви благодарам. Сакам да прашам нешто за сопругата. Така, повелете. Баш она, кога одмара, има болки меѓу плешките на грбот. Добро. Кој дел на грбот? Кога се движиме, шетаме дневно по еден саат. Кога се движи, има болки, кога одмара, нема. Во кој дел од грбот има болки, само точно? Меѓу плешките, горе. Во горниот дел? Горниот дел, да. Добро. Добро. Значи, само при движење, само при движење, ако разбрав, не при одмарање, или обратно кажавте? Добро. Значи, кога е присутна болката? Добро. Што можете да советувате? Па, вака, прашањето се добро, не сфатив само дали болката се пренесува, дали низ нозете или само горе во грбот. Меѓутоа, може, ако е само во горниот дел на грбот, може да се работи за спазам на мускулатурата. Или пак дури може да биде секундарно и некоја воспаление и би било пожелно првично да се направи на лабораторија со цел да се исклучи дали има некој процес кој што ги потенцира овие промени, а меѓувремено додека да се консултираат со специјалист во оваа патологија, може да со Б комплекси, магнезиуми, со цел да се види дали е нешто полесно или ќе се бара подетална дијагностика. Во кој случај проценувате дека е неопходна хируршка интервенција и дали има некои методи кои што се минимално инвазивни? Самото оперирање во нашата институција се работи колку колку што е можно помалку минимално инвазивно или во народ позната како ласерска операција, каде што резот гледаме да биде во кав, ако е на едно ниво, и со минимално сечење да се навлезе, да се отстрани дискусот. После тоа се прават неколку шавови и пациентите се пуштаат на втор или трет ден од оперативното лекување дома. Значи, доколку излезе без дискусот, значи се отстранува. Се отстранува дискусот, се влегува, се прави мал рез, се отстранува ласерски, се затвара, втор ден, ден после операција пациентите се на нога и веќе вториот ден обично после операција си заминуваат од нашата клиника. Значи, се задоволни. Задоволни. Да. А доколку нервот е некаде приклештен? Затоа е операцијата. Дискусот го притиска нервот и ние кога го Секогаш е тоа поврзано со дискусот? Да, затоа што излевањето на дискусот притиска на нерв и поради тоа е операцијата, затоа што тоа е како ова ако е нервот, одозгора имате вака дискусот му притиска како камен и не може да функционира никогаш нормално. Ние го отстрануваме тој камен и, нели, кога ќе се тргне може да се почиње процесот дури тогаш на регенерација на нервот и негово поравување. Нормално, има, колку повеќе се чека, толку повеќе време треба поравување, некогаш и не е целосен ефектот како што би било кога е одма на време фатен. Затоа што колку повеќе се притиска едно место, толку повеќе трпне и повеќе се губи. Постои ли шанса на тоа место да излезе уште мал дел од дискот? Обично, и повторно да се на исто ниво проблем? Не, не се случува. Но на друго во нашето искуство не се случува, меѓутоа ако отстранет целосно дискусот, не би требало да се појави на тоа место, нема веќе што да се појави, да се отстранет. А додека на другите нивоа, да, може, затоа што сепак таа механика, што е биомеханика на стабилноста на работниот столб, при некои движења, иако тој амортизер таму е изместен, може на друго место да се случи ако неправилно се држи телото или ако постоперативно не се следат препораките за јакнување на мускулатурата и на правилен начин на живот и држење на телото. А дали болката секогаш исчезнува после операцијата? Има ли случаи каде што е направен хируршкиот зафат успешно, а пациентот и понатаму се жали на болка? Да, и обично болката, затоа и предоперативно им кажуваме на пациентите дека очекуваме 80% од болката до 90% од болката да исчезне. Сепак тоа што би, освен ако самиот нерв бил притиснат. Сега не можеме ние да гарантираме дека ќе исчезне 100% болката. Кај некои пациенти после 3 до 6 месеци исчезнуваат и целосно болките. Кај некои има минимално перзистирање, меѓутоа повеќето кои се одлучуваат за операција се луѓе кои што не може да се движат од болка, кои што не може да застанат на таа нога. Квалитетот на живот драстично се подобрува, каде и после тоа функционираат со нормално. Обично луѓето се плашат од ваков тип на зафати. Да, останат. Гледаат да ги избегнат или да ги одложат што е можно подолго време. Може ли со вежбање, со физикална терапија да се реши проблемот? Ние секогаш пробуваме максимално што може да биде конзервативно, да се исцрпат сите можни начини на конзервативно лекување. И кога повеќе нема опција, кога не поминува со ништо, тогаш се предлага оперативно лекување. Или во некои случаи каде што е многу драстична ситуацијата или е многу чекано, тогаш ја предлагаме претходно операцијата. Носи ли оваа операција ризици? Како секоја операција има некои минимални ризици, меѓутоа тие се под 1%. Иначе тоа што е стравот кај луѓето дали ќе останам инвалид, не сме имале така некој да остане инвалид постоперативно. Колку време по еден ваков зафат спортистите може да се вратат назад на тренинг? Ето што обично се јава за млади луѓе, помеѓу кои што се физички јаки, обично од 3 до 6 месеци се враќаат во пуна енергија. На трети месец веќе почнуваат со тренинзи, после тоа веќе од шестиот и збориме ова повеќе за спортисти кои што имаат контактни спортови, кај тие кај што има не е со контактен спорт, може и побрзо да се вратат. Мислам, отприлика третиот месец е враќањето, меѓутоа колку повеќе има можност за повреда или удар, толку повеќе се чека момент да се опорави целосно телото и се да биде во топ форма. Но што треба да внимаваат оние кои што веќе имале ваков зафат, за да не се повтори дискус хернијата на некое друго место на ребетот? Обично го знаат движењето кое што го направиле, секогаш се свесни кое движење било тоа, некое сец движење каде што нагло и да го избегнуваат тоа движење после. И тоа е. А кои се најважните навики што треба да ги усвои секој од нас за да си го заштити хрбетот и да не дојде до вакви проблеми? Првично би било правилното стоење и правилното седење. Да не се навалуваме премногу напред, да не бидеме како згрчени, туку. Како да седиме? Како моментално вие што седите, вака целосно сте исправени, се гледа дека Но имав прекрстени нозе. Тоа да се избегне или не? Минимално смета тоа, меѓутоа најбитниот дел е да хрбетот исправен, главата нагоре се гледа право, со цел затоа што иако е грбот исправен, а главата е надолу свиткана, во тој момент повторно се чувствува болка на задниот дел на хрбетот и подсвесно се навалуваме нагоре, што погледот ни е нагоре. Меѓутоа, кога би гледале, кога сме нагоре, сега не мора како палм вака да си иде со главата скроз нагоре, меѓутоа да биде барем во права линија за да нема свиткување. А втората работа би било да се има правилни чевли, односно да се задржи таа рамнотежа при движење. И физичката активност, односно да секој од нас да пробува да спортува барем три до четири пати неделно, најмалку по еден час. За повозрасните што советувате? Пешачењето би било доволно кога станува збор за здравето на хрбетот? Што е со оние што имаат слаба мускулатура на стомакот и грбот, на торзото, како да ја зајакнат, а се во години? Пешачењето е одлично, затоа што сепак се намалува ризикот од повреда и најбитно е да имаат и некој начин на диетален режим, односно ова повеќе да збориме за пациенти кои што имаат и обезност, значи да внимаваат на исхраната, да се нормализира тежината и со физичката активност ќе се доведе доволно во форма за да може да се издржи телото. И да не седиме по цели денови со наведната глава на мобилен телефон. Тоа би било исто така пожелно. Докторе, ви благодарам многу за вашето денешно гостување во Телма повторно. Само ќе се видиме повторно. Ќе се видиме секако. Ќе обработиме уште некоја тема која што ќе биде корисна за гледачите. Почитувани, ова беше уште една емисија што ја реализиравме во соработка со Клиничката болница Жан Митрев. Ви благодарам што и денеска со внимание не следевте од почетокот до самиот крај, а и за прашањата што ги упативте во неа. Се гледаме следната недела, од понеделник во 12 часот и 50 минути. Пријатно.